откриен полот на бебето на Лейла Лидија Тугутлу. Мис Турција за 2008 година и исто така актерка, Лейла Лидија Тугутлу, во изминатите месеци тивко го спојуваше својот живот со незиниот долгогодишен љубовник Джейхун Ергин, а подоцна беше откриено дека Лейла Лидија Тугутлу е бремена. Лейла Лидија Тугутлу сега ја сподели својата фотографија од бременоста со своите следбеници на незината страница на Инстаграм. Споделувањето на Лейла Лидија Тугутлу за кратко време доби и јадници лајкови. Убавата актерка Лейла Лидија Тугутлу, која достигна голема база на обожаватели со незиниот успех во ТВ сериите како што се «Будење», «Големиот Селджук», «Сладка одмазда», «Овој град ке се врати» и «Мојата керка», продолжува да се прославува со својот приватен живот. Актерката, која тивко се омажи за Джейхун Ергин, кој доби предлог за брак пред пандемијата, сега ја доживува возбудата на бебето. Тугутлу, која рече дека се омажила за Джейхун Ергин на настан на кој присуствуваше во изминатите недели, рече: «Добив предлог за брак во Италија пред пандемијата. Во изминатите месеци се венчавме во Германија со ограничен број гости», изјави таа. По радосната вест за брак, првиот удел дојде од актерката за која се дозна дека е бремена. Убавата актерка, која сега е во петтиот месец од бременоста, на својот Инстаграм профил ги сподели позите со стомакот. Споделувајќи ги своите први пози со растечкиот стомак, актерката рече: «Толку сум возбудена, за нас започнува нова ера. Тоа е прекрасно патување, веќе сме на половина пат». Лейла Лидија Тугутлу исто така ја даде радосната вест дека чека машко бебе со тоа што во своето споделување рече: «Добре дојде во нашите животи, драг мој сине».